Значењето на Иван Котев за нас во моментот е од огромно значење, затоа што собирачи од негов калибар моментално немаме. Значи, немаме затоа, причините се најразлични. Првата причина е што ние во институтот работиме главно на проекти. Проекти од национален интерес кои што ги финансира Министерството, односно државата, но тие проекти ние постојано се, значи допред 10 години се укинати, ние постојано се надеваме дека еве следната година ќе започнат. Имаме некои најави дека тие таквите проекти повторно ќе се вратат. И доколку тоа се случи, ние веднаш ќе активираме повторно мрежа на наши соработници. Интерес има. Има огромен интерес, не само помеѓу, има многумина во Македонија кои што знаме, кои што си собират, си запишуват, па не мора на магнетофонски ленти, на тетрадки и така натам. Особено што сега со помош на телефоните и така натам, многу лесно се може да се снимат тие материјали. Значи, интерес постои не само кај нас, и кај нашите надворешни соработници, но и кај странците кои што доаѓаат тука. Но кога доаѓаат кај нас, све што може да направат е да ги консултират архивите до пред десетина години, затоа што сегашна ситуација е малку навистина закочена. Еве, да ви кажам од надворешните соработници, Иван Котев е единствениот моментално кој што дава се од себе да ја задржи таа негова, да го задржи тој дух на собирачката активност ради која и Институтот за фолклор е формиран, нели, за да го собере националното богатство, македонскиот фолклор и да го складира, да го конзервира и како таков да остане за едните генерации, бидејќи македонскиот фолклор е еден од трите столба покрај јазикот и литературата на нашиот идентитет.